тивко и без помпезност во велешкото село поменово почна да се снима најновиот македонски филм «Здивот на ангелот» на режисерот и сценарист Јани Бојаджи. Живописниот предел нова напуштено село е одличен за дел од сцените кои ја прикажуваат Македонија во 2001 година и воениот конфликт. Сепак тоа е само еден сегмент од темата за која Младен Кастевски, кој е асистент на режисерот и кој воедно игра и главната улога во филмот, вели дека е современа. Се случува некаде во се случува во Франција, во Грција и во Македонија. Станува за збор за еден новинар и за неколку групи на луѓе кои што на некој начин го тероризираат тој истиот новинар. Покрај Крстевски, главните улоги во филмот ги толкуваат Мето Јовановски и Љупчо Тодоровски УПА. Актерите кои денеска учествуваа на филмскиот сет велат дека снимањето е возбудливо и забавно. Прекрасна атмосфера. Јас уживам по снимањето на овој филм, како и целата друга екипа. Да, малку е сончево, малку жештините, нели, пречат, но има убавина во сето тоа. Играм еден командант на воена формација, така, нема да ви откривам многу за ликот, би сакал да го видам тоа на платно, па и самата публика да го види, да оцениме како тоа изгледа. Филмот «Здивот на ангелот» ќе се снима на неколку локации, а после поменово следува снимање во Грција, Париз, па во Скопје. Крстевски вели дека околината на селото поменово е филмско студио на отворено. Навистина ова е раритет. Дори мислам дека американците ќе ни завидат кога ќе видат ова убавина, ова неубава убавина, мислам, за снимање филмови. Покрај македонски, во филмот играат и грчки и француски актери. Филмската екипа е интернационална, а филмот со околу 300.000 евра е поддржан од агенцијата за филм. Продуцент е македонската Orion Production, која премиерата на «Здивот на ангелот» ја најавува за следната пролет.